Јас сум Евгенијата Тошеска, од клубот 11. октомври. Тренирам околу 7 години. Плановите на клубот се да се надпреваруваме во Суперлига. Затоа ни требаат услови како сала, пријателски утакмици и слично. Се надеваме дека до другата година ќе ги оствариме плановите и дека ќе влеземе во Суперлига. Клубот број околу 15 членови кои што се надпреваруваат во кадетска лига, а имаме уште млади, друга група на одбојкарки кои што се околу 20-30 деца кои што тренираат во нашиот клуб. Никога ова изгледа серано страна младите? Па, прилично голема. Бројката се зголемува се повеќе. Денес задоволство беше да останам средба со женскиот одбојкарски клуб од градот 11. октомври, кој што представи одбојкарски бренд во Прилепа и во Македонија. Ме запознаја со начинот на работа, со сите успеси кои до сега ги имаат постигнато и кои се плановите во иднина. Иначе ни се поклопуваат плановите во иднина со планот на локалната самоуправа да видиме една женска одбојкарска екипа во првата супер македонска одбојкарска лига и се надевам дека има можност, потенцијал и капацитет тоа овој клуб и градот да го направат во иднина. Имаат максимална поддршка од локалната самоуправа во рамките на нашите можности. Целта е пред се децата да тренираат, да спортуваат, не само одбојка и другите спортови, и преку тоа да овозможиме правилен развој на истите, а во иднина преку спортот да профилираме и голем број на квалитетни одбојкари, спортисти кои ќе бидат идни репрезентативци на Македонија. Направиме на стика, ќе дајме по низија, сака кој е капитено дава изјава. Како да го? Капитено. Капитено. Ја нигде ме нема. Хајде направи.